Добар ден на сите. Прво благодарно што сте тука со нас овде во Демир Капија денес. Почитувам градоначалник на Демир Капија, Лазе Петров. Почитувам министар Бочварски, директор ЕЈУПИ. Почитувани пратеници, почитувани гости, почитувани советници во општина Демир Капија. Владата на Република Северна Македонија продолжува со несмалено темпо да инвестира и да се грижи за изградба на модерна регионална и национална патна мрежа, со која поврзуваме градови и региони, но и ја поврзуваме нашата држава со соседните држави и со светот. Ми представува посебно задоволство што денеска овде заедно со градоначалникот, со министерот, со директорот на ЈПДП, со директорот на Македонија Пат и со нивните колеги дојдовме да направиме увид на градежните работи на регионалниот пат, односно на рехабилитацијата и практично изградба на нов пат од Демир Капија до Давидово, со што овозможуваме реконструкција и надградба на патното поврзување на овој дел од државата и негово вмрежување со околните населени места. Овој пат на кој што се наоѓаме денес беше долгогодишна потреба и желба на граѓаните на Демир Капија, меѓутоа и на населените места Клисура, Давидово, и со ова што го правиме денес практично државата покажа дека тоа што не може општините сами да го направат, државата е тука и владата тоа да го направи. Реконструкцијата на овој регионален пат е од голема важност за развојот на туризмот во нашиот јужен дел на државата, но и за земјоделците од овие области, на кои ќе им се олесни движењето и ќе се овозможи непречено функционирање во извршувањето на нивните секојдневни работи. Но овој пат ќе отвори перспективи за заживување на целиот регион и отворање на нови можности за развивање на бизнис иницијативи како на домашни, така и за странски инвеститори. Бидејќи најважниот услов за секој инвеститор е постоењето на модерна и безбедна патна инфраструктура. Токму тоа е еден од нашите најголеми приоритети во моментов. Владата, како ниедна влада досега, вложува огромни средства во реализација на капитални инвестиции, кои требало и порано да бидат реализирани, меѓутоа биле само проекти кои што биле ставени на хартија и со децении не биле реализирани. Затоа ние сме посветени во остварувањето на денесенискиот сон на нашите претходници, а тоа е создавање на модерна државна патна инфраструктура која ќе ја постави Република Северна Македонија на светската економска и инвеститорска мапа. Многу пати досега сум кажал дека сум човек кој што сака да работи на остварување на целите и навистина е така, бидејќи со овие градежни зафати убеден сум дека ја трасираме европската иднина на нашата земја, која конечно после долги години цврсто верувам дека ќе стане главна крстосница на Балканот и на Јужна Европа. Нашата посветеност да ја приближиме државата до вратите на Европската Унија се гледа и е видлива преку бројните проекти кои секојдневно ги посетуваме и ви вршиме увид во реконструктивните или почетните зафати на делниците. Затоа и пред неколку дена бевме на увид на градежните зафати на автопатската делница Демир Капија Неготино, која е дел од трансевропскиот коридор 10, со која што делница ја поврзуваме државата со Грција, со Србија и ги заселуваме нашите транспортни и економски врски во регионот. Но и постојано ја следиме имплементацијата на сите тековни проекти. Затоа и почнуваме со реализација на најголемиот инфраструктурен проект досега во државата, на нашата патна мрежа, а тоа е изградба на коридорите 8 и коридорите 10D, чија изведба ќе донесе нови 8.000 работни места, нови инвестиции од над 1,3 милијарди евра и номинален раст на бруто домашниот производ од 2% на годишно ниво. Работите, според договорот кој што е потпишан со изведувачот Бехти Елиенка, веќе се започнати. Сите граѓани преку медиумите можеш да се уверат дека се започнати геомеханичките истражувања и на коридорот 10D и на коридорот 8 и согласно со договорот веќе ќе почне и подготовката за градежните работи на делниците кои што ќе бидат подготвени. Ова носи и реални можности за развој на нови бизниси на новите патни коридори, нови ресторани, нови бензински пумпи, нови угостителски објекти, нови туристички објекти, како и отворање на нови работни места за граѓаните од овие региони. И ние нема да застанеме тука. И во следниот период ќе продолжиме со несмалено темпо да инвестираме во патната инфраструктура, за која во изминатите 5 години се вложени 1 милијарда евра за изградба и реконструкција и рехабилитација на патиштата, период во кој се изградени и рехабилитирани 1400 километри патишта. Наместо во непродуктивни и економски неоправдани трошења, ние се грижиме и ќе продолжиме да се грижиме за нови капитални инвестиции со употребна вредност со цел да ја надминеме бројката од 465 милиони евра
рекордна реализација на капитални инвестиции кои ја постигнавме лани. Тоа ќе го оствариме заедно со вас и заедно со домашните компании на кои ќе се потпреме во реализацијата на големите капитални проекти. Тоа го должиме на нашите сегашни и на нашите идни генерации. Сакам на изведувачот на работата Македонија пат да им посакам успешна работа на завршувањето на оваа патна делница и да им посакам среќно користење на граѓаните на Демир Капија, на Клисура, на Давидово. Ви благодарам.